што е, значи, за вас правична застапеност за вас, знаете? Што е? Дали е за вас Охридскиот рамковен договор еден од најсветлите и светите моменти за етничките заедници во Македонија? Не бе, тоа е договор кој треба да се почитува. Исто. Ајде. И во сите други институции. Во кои институции? Логиката. Во кој? Не, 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 во кој? Во кој? Не, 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 во кој? Во кој? Што значи? Во кој, кажете ми, во кој некој не е примен зашто е Албанец? Не, не, кажете ми, во која институција не е примен некој што е Албанец? Ајде. Ајде. Што значи за тебе правична и соодветна? Ја ќе ви кажам после што вика во Охридски рамковен договор. Чекај, што значи правична и Јас ќе ви кажам. Во законите со кои се регулираат вработување во јавната администрација ќе бидат содржани мерки со кои ќе се обезбеди правична застапеност на заедниците во сите централни и локални јавни тела и на сите нивоа на вработување во тие тела. Слушајте понатаму. Запирка. Чекај, чекај. Тука, во сите тела. Чекај. Во сите нивоа и тела. И тела. Запирка, слушајте, ама не, чекај. За тоа зборувам јас. Да, да, ама слушајте, јас за што зборувам. Значи, ова дебата. Не, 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 не. Ајде, продолжи. Истовремено, почитувајќи ги правилата за компетентност, господине Стела. Компетентност. Ама со кое право, со кое право, господине, ќе дојде некој со кое право предрасудуваш само затоа што е Албанец дека не бил компетентен? Не, обратно, ама со така кое звучиш. Не, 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 така вие си го вртите, вие сте Не, не, така звучиш. Не.